недвижности кои останале незапишани се врши со поднесување на пријава за запишување, во која се приложува правен основ за запишување согласно Законот за катастар на недвижности, геодетски елаборат и доказ за платен надоместок. Како правен основ согласно Законот за катастар на недвижности се законот, правосилни судски одлуки, одлуки за привремена претходна мерка или други акти на обезбедување на побарување согласно закон, одлуки на владата, конечни, односно правосилни акти на органите на државната власт, правни дела, како што се договор за купопродажба, дар, физичка делба, размена, наследство и други, изјава заверена кај нотар врз основа на која може да се изврши запишување на правата на недвижности. По исклучок од сите овие правни основи наведени до сега, во постапката за запишување на недвижности кои останале со незапишани права, ако не постојат основи кои што досега се наведени, правото на сопственост на земјиште и правото на сопственост на објекти сметано до приземје, кои биле евидентирани во катастар на земјиште, ќе се запише врз основ на податоци од катастар на земјиште.